Има ли некоја жена што вака имаш удрено кејфа, никогаш не ти се остварило тоа? Некоја позната да е уште по од поновиве? Така да ти е. Од поновиве? Да. Да, што се рече тука прошлата емисија? Нина Бадрич? Со Кременадла. Со Кременадла? Аа! Аа! Инаку да ти кажам, не знам зошто, ali Хрватице су ми у крви. Има нешто, а? Северина ја сакаш или не? Не бе, ти ја сакаш. Ако беше последната златна буламара, ме викна Ранко да ја дадам три награди на Северина. Нели доби за пејачка, за најдобар порно филм, што доби таму? Така, така, така. И она профи, Дента, посакала да имаме проба во 12 универзална одиме. Бре, бре. Демек да пробаме како ќе ја дам наградата и да смислиме некој штос. И дојде брат направена која за нова година у 12 на плабне. Кога влезе универзална, све застана. И проба, се расипаа звучниците, миксетата, исчуре, све. И додека јавно се договараме, асистентот мој не слика. Да, добро. Да, у сите пози, како се договараме. Чувериација е тоа? Да, како се гушкаме, како се. Не испослика, заврши нашиот договор, почна она да си ја проба песната, а јас и Трендафил си заминавме на кај паркингот и кога влеговме во кола, ми кажа. Старо, старо ме викам. Старо, да знае ова Северина колку ем тинкано на неа, чалке ми дај.